ВМРО-ДПМНЕ не се согласува и го оценувам за незрело и скандалозно однесувањето на потпретседателот на владата, кој по сопствена оценка и поради причини кои никако не ја засегаат Република Македонија, одлучил да не учествува на регионалната конференција на која се претставувани државите од Западниот Балкан и на која се разговара за европската интеграција на регионот. Македонија, за жал, пропушта добра шанса да се претстави во регионот и да ги застапува своите интереси. Приватизирањето на државата за свои лични потреби и индивидуални маркетинг цели штети на интересите на државата. Министрите во владата се платени од граѓаните да ги претставуваат интересите на Македонија и тоа е единствената и најважна агенда и обврска на секој еден функционер. Ваквиот дипломатски скандал отвара повеќе дилеми. Прво, дали учеството на самити во иднина ќе зависи од тоа кои држави се поканети во регионот и дали владата има донесена одлука за тоа? И второ, доколку се работи за изолирана одлука, дали владата ќе покрене прашање за одговорност за дипломатскиот скандал и каква ќе биде таа? Ваквиот незрел однос е само приказ за општиот однос на владата кон интеграцијата на регионот, каде што како земја имаме целосна стагнација. Владата покажува неспособност во секое поле и област и затоа мора да си оди. Доаѓа нова надеж за Македонија.